Во Кочани денеска се одржа средба на советодавната група на граѓани на Општина Кочани со цел презентирање на проект изготвен од страна на Одсекот за превенција при СВР Штип со наслов «Превенција од провални кражби» и истиот ќе се реализира на целата територија која што ја покрива СВР Штип. Проектот е изготвен по повод предстојната летна туристичка сезона, кога поголем дел од луѓето заминуваат на одмор и ги оставаат домовите необезбедени, а оставаат и вредни предмети во дворовите, кои што представуваат лесна мета за крадците. Најголем дел од анализата покажува дека овие видови на кражби при згодна прилика од домови, од простори и помошни простори ги прават малолетници. И за таа цел ќе правиме едукација, значи, на жителите, се со цел да ги едуцираме кога заминуваат на годишен одмор да не остават вредни предмети во на отворено, но туку да ги внесат и да ги обезбедат. Исто така, кога заминуваат на одмор, да го остават клучот на соседот во кого имаат доверба, значи да мривава на нивниот дом, да не приметат криминалот, а оние лица кои струват кривични дела дека домот е оставен, дека нема никој присутен во домот, значи да биде лесна мета на тие. По овој проект ќе го реализираме преку советодавните групи на граѓани, ќе организираме трибини во урбаните и во местните заедници. За таа цел овде се поканите на овој состанок денес претставителите на урбаните и на местните заедници, значи да им го презентираме проектот и да договориме заеднички во нивните урбани и местни заедници кога да ги организираме тие трибини. Другата активност на Одсекот за превенција е медиумска кампања, со чија помош би требало превентивната активност да дојде до израз и што поголем број луѓе да бидат запознаени со работата на полицијата и со тоа што инспекторите сакаат да постигнат со реализација на проектот.